основа на член 40 став 1 от Закона за локалната самоуправа, член 28 от Статутът на община Битола и член 53 став 1 от Деловникот на Советот на община Битола е отворен 49-та вонредна седмица на Советот на община Битола. Врз основа на евиденцијата од службата констатирам дека на седницата присуствуваат присуствуваат 21 член на Советот, па според тоа Советот го има потребното мнозинство за работа и може полномощно да одлучува. Согласно член 44 от Законот за локалната самоуправа, сакам да ги потсетам членовите на Советот дека се должни да го информираат Советот за прашањата кои се на дневен ред, а ако некој член на Советот има финансиски или друг интерес, дека не може да учествува во процесот на одлучувањето. Ве информирам дека до почетокот на седмицата никој до мене не достави известување дека има конфликт на интереси согласно член 44 од Законот. Дозволете ми да го поздравам присуството на сите гости и представниците на средствата за јавно информирање. Почитувани членови на Советот, за днешната седмица предложен е следниот дневен ред. Точка 1. Одлука за субвенционирање на бесплатен јавен градски превоз на патници во денови со нивоа на концентрации на суспендирани честички PM10 во амбиенталниот воздух над 100 микрограма на метар кубен. Пред да преминеме на точката и на расправата, да ве потсетам дека по член 28 од Статутот на општина Битола, членовите на Советот гласаат за пред да отпочнување со работа, членовите на Советот гласаат за оправданоста на причините за свикување на седмицата, без материјална расправа и без измена на дневниот ред. Ве молам најпрво да се изјасните за оправданоста на причините за свикување на седмицата. Кој е за, молам да преми рака. Едногласно е донесена одлуката за оправданост на причините за свикување на седмицата. Преминуваме на првата точка од дневниот ред, одлука, првата единствена точка од дневниот ред, одлука за субвенционирање на бесплатен јавен градски превоз на патници во денови со ниво на концентрации на суспендирани честички PM10 во амбиенталниот воздух над 100 микрограма на метар кубен. Отворам расправа, дали некој има разбор? Процедурално. Повелете. Иницијативата во вчерашното известување стоеше дека е иницијатива на градоначалникот Петровска. Сметам дека треба да повикате иницијативата од добро да е присутна на седмицата. Се согласувам, иницијативата значи потекат од градоначалникот на општина Битола. Јас можам и да ви ја прочитам. Мислам дека треба да ви ја прочитам. Врз основа на член 50 став 1.6 од Законот за локалната самоуправа, член 54 став 1.6 од Статутот на општина Битола и член 54 став 2 од Деловникот на Советот на општина Битола, градоначалникот на општина Битола доставува иницијатива до Советот на општина Битола за донесување на одлука за субвенционирање на бесплатен јавен градски превоз на патници во денови со ниво на концентрации на суспендирани честички PM10 во амбиенталниот воздух над 100 микрограма на метар кубен. Именно со оглед на високите ниво на загаденост на амбиенталниот воздух во општина Битола во овој период, а со цел за заштита на здравјето на сите нас кои живееме во општина Битола и го дишеме истиот воздух, како една од мерките кои ги презема општина Битола за намалување на загадувањето на воздухот, градоначалникот на општина Битола покрена и достави иницијатива до превозниците кои што вршат општински линијски превоз на патници во општина Битола да се обезбеди бесплатен јавен превоз со градските линии за сите патници кои ќе сакаат да го користат тој вид на превоз во критичните денови, во кои има високи нивоа на загаденост на воздухот на максимално дозволените. По добивањето на позитивното произнесување од страна на превозниците по однос на иницијативата, градоначалникот на општина Битола е доставил оваа иницијатива до Советот на општина Битола и бара да биде донесена соодветна одлука за предложената мерка. Значи, ако сакате, јас ви направам 5 минути пауза, па потоа да продолжиме со седмицата. 5 минути пауза на разбор по точката на Иван Чутошевски.
почитувани колеги, почитувани гости, почитувани представници на медиумите. Итна седница на тема загадување во иницијатива на Петровска, а Петровска денес не е тука. Образложението што го дадовте дека има други обврски и најверојатно заклучокот е дека сите други обврски во моментов на Петровска, која се промовираше како еден голем борец заедно со сите вас за заштита на животна средина, сите нејзини обврски во моментов се очигледно поважни од здравјето на граѓаните. Во изминатиот период видовме што се не направивте на тема заштита на здрава животна средина. Видовме како може да го блокирате процесот на започнување на проектот топлификација. Видовме дека со долго најавуваниот проект гасификација, видовме дека во 2 години имате само една голема нула, исто така. И видовме дека не сте во можност дури ни краткорочните мерки од локалниот еколошки акционен план да ги спроведувате. Она што денес добивме како материјал во делот на субвенционирање на јавниот превоз во деновите кога имаме покачено загадување на воздухот, и сите вие знаете дека иста таква мерка се применуваше наназад на територија на град Скопје и самите вие сте свесни дека таа мерка скоро и да не вроди со никаков плод. Значи, воопшто никаков ефект од таквиот начин. Цело време зборувам дека точно е тоа, она што го ветуваше Петровска, бидејќи трета зима поред е градоначалник, точно е тоа дека треба суштински да се пристапи кон решавање на проблемот со загадувањето. Меѓутоа, еве трета зима поред гледаме дека Петровски градоначалник нема ништо направено, ниту еден исчекор во тој дел. И на крајот, денес доаѓаме во ситуација каде што имаме итна седница и каде што искрено очекував да видам барем и во делот на овие итни мерки, барем да видиме нешто по-конкретно. Нешто што може би ќе врати довербата на граѓаните во институциите. Институциите кои што вие ги предводите. Вие сте тие кои во моментот сте апсолутна власт. И на централно, и на локално. Јас не би сакал да должам на оваа тема и не би сакал да правам класична злоупотреба на трагедијата на илјадници семејства во Битола, затоа што скоро и да нема семејство кое што нема член кој има здравствен проблем, а проблем кој доаѓа од загадувањето. Значи не сакам да правам злоупотреба како што вие тоа го правевте во еден изминат период и затоа нема да должам, иако ако од оваа говорница во Еман го пренесам цело на револт и гнев од граѓаните, ќе треба да звучам многу полошо. Меѓутоа затоа ќе ги кажам конкретните итни мерки кои што во моментот сметаме дека се остварливи и може да ги реализира општина Битола и Петровска доколку е вас има воља. Значи како надополнување на оваа иницијатива, ние како советничка група од ВМРО, ДПМН и коалицијата го предлагаме следното. Континуирано субвенционирање на јавниот превоз во шпицовите на сообраќај, значи секој дневно, и во зима, и во лето. Се до донесување на нова сообраќајна студија и сет на мерки кои ќе доведат до намалување на бројот на патнички моторни возила кои што транзитираат низ централното градско јадро. Стојам за ова и стојам за она што го кажавте Петровска во кабинет, дека за радикални чекори, доколку е спремна локалната власт да преземи радикални чекори, од нас како опозиција ќе добиете поддршката и нема да правиме злоупотреба со цел да добиеме политички поени, тоест да дадеме поддршка на оние кои што ќе се противат на ваквите радикални мерки. Под број 2, итно опремување на сите кабинети во средните и основните училишта во кои се одвива настава во општина Битола со прочистувачи за воздух. Зборуваме за околу, не ја знам точната бројка, меѓутоа зборуваме за околу 300 кабинети во кои што во моментот се одвива настава во општина Битола и истите тие може да се во моментот да се опремат со прочистувачи на воздух.
Под број 3, набавка на маски за сите ученици кои што посетуваат настава во сите средни и основни училишта во општина Битола. Навистина мерката може би помалку звучи чудно, меѓутоа, патувајќи до училиште и назад, голем дел од дечината веќе носат маски, а остатокот што не носи маски, верувајте, единствената причина е тоа што родителите не се во можност да им обезбедат, затоа што сето тоа кошта пари. Под број 4, во делот на превенција и санирање на штетите во здравјето на граѓаните од Битола, ја предлагаме следната мерка: бесплатен превоз до двата зимски центри кои што се во близина на општина Битола, зимскиот центар Копанки и Нижополе, за време на викенди, а во текот на зимскиот распуст тоа да биде секој ден. И нормално, и понатаму на Петровска и локалната власт поставимо обврската да ги активира во целост и да ги спроведува краткорочните мерки кои се предвидени со локалниот еколошки акционен план. Ви благодарам. Благодарам. Дали некој друг на разговорот? Иван Чулаковски. Благодарам, председателе. Колеги советници, уште на почетокот на нова година, во неколку наврати дадовме предлог со колешката Илиевска на кој начин можеме да се справиме со загадувањето во Битола, меѓутоа во ова измината година не најдовте за згодно, ниту да одржиме ни една седница за животна средина, кај што ќе разговараме за начините на кои што можеме да го решиме загадувањето. Така да сега е веќе премногу касно за што и да правиме. Оваа зима, ви кажав и претходно, е на врагот, веќе започната грејната сезона и што и да превземеме во овој момент нема да го промени квалитетот на амбиенталниот воздух кој што моментално го дишиме. Неколку работи кои што ги ветувавте пред да дојдете на власт, меѓу кои беа регулацијата на сообраќајот во централното градско подрежје. Сега ако излеземе надвор ќе видите дека има колони од коли, автобуси и камиони од овде до Црност, нагоре, надолу, на Кајавор, на кај сакате тргнете. Не знам зашто во 2 години успеавте барем сообраќајот да го следите. Разговаравме за загревањето на приватните домови. Тие клими кои што ги подели општината не е мала бројка, меѓутоа нема буквално да сменат ништо повторно во загадувањето. Голем дел на битолчани се греат со дрва кои што ги добиваат водени и ги добиваат сега. Во овој период, а некои се уште не ги добиле. Јас не сум експерт од областа, ќе ви кажам, меѓутоа водени дрва не горат и чадат. Предлагам за наредната година, пошто сега е веќе касно, да имаме некакви сертифицирани дрва за огрев, кои што ги набавуваат битолчани, да не биде пак дека не кажавме, значи да сме спремни уште од сега за наредната година. Ветивте дека инспекторите за животна средина, општинските и државните ќе излегуваат почесто на терен. Јас повторно го верувам дека ако излеземе сега да прошетаме во индустријскиот дел од градот, ќе заприметите црнчат од многу оджаци, од многу сервиси, од многу индустријски капацитет кои што не знаеме што согоруваат, бидејќи инспекторите не ги посетиле или не ги казниле на некој начин. Разговаравме за загревање на институциите и за јавните установи во Битола. Повторно набавивте дрва и мазут. Немој да се чудите од кај ви доаѓа после загадувањето, ама како што рече колешката, немавте време пошто не ли работевте на блокирањето на сметките. Ќе ве молам да не ме прекинувате. Ова со субвенцирањето на автобусите е за мене глупост, морам да ви кажам. Ова е од немајгалиот што не знаете што да направите во моментот. Меѓутоа, ако трезвено размислиме, еве и јас и вие сите овде, кого вие ќе натерате да се вози со автобус од тие што користат автобус? Тие што користат автобус ќе користат повторно автобус, тие што возат со возилата ќе ги возат возилата повторно. Сигурен сум дека никој што возат коли нема да се качи во автобус заради тоа што бидат зарадени. Нас не се потребни радикални мерки, нас не се потребни големи промени. Ова што сега денес си го донесиме е ништо, ова е само замајување на јавноста со вистинскиот проблем што го имаме во градот. Јас сум сигурен дека и во деновите на неголема загаденост
субвенцирањето на јавниот градски превоз нема ништо да смени, ништо да направи, освен со тоа што ќе им обезбеди сигурен приход на автобуските превозници. Така да би предложил јас, ќе се наговаршам на колегата Иванчо, слични мерки ние значи ги предлагаме, ги побаравме некои на протестот, пошто е касно, пак ќе ви повторам за оваа зима, мора некако да ги заштитиме битолчани. Тие се тие што ве гласале, ние сме овде да одлучуваме за нив. Бидејќи не можеме ништо друго да направиме во овој период од годината, предлагам општина Битола да набави заштитни маски за сите битолчани. Да отвори пунктови на кои што бесплатно ќе ги дели маските, почнувајќи најпрво од најмладите, од градинките, основните и средните училишта, набавување на прочистителни апарати за градинките каде што нема, нели претходната година добивме на подарок од многу општествено одговорни организации од Битола. Предлагам и оваа година, тие што немаат, да обезбедиме ние како општина. И уште еднаш ќе ви кажам дека со субвенцирањето на автобускиот превоз не добиваме ништо. И друго, сум разочаран од градоначалничката, пошто иницијативата беше нејзина. Таа требаше денес да дојде тука да ни образложи, не да се крие, и мислам дека здравието на битолчани треба да му е на прво место пред другите обврски, сите што би ги имал навалта. Ви благодарам. Благодарам, Алита Мираска. Благодарам. Почитувани присутни. Јас седам, слушам и се чудам зашто разговарам. Значи, непростливо е Наташа Петровска да не е овде во салата. Исто онака, како што е непростливо, неколку дена да биде повикувана од нас, да биде повикувана од граѓаните на Битола, да биде повикувана од активистите во градот и да воопшто уво да не ја боли и да не презема ништо. По притисокот што и се направи, дури третиот ден пројави некаква акција и ја закажа за денес седмицата, но повторно, еве ја нема. Но под налетот на притисокот, искршените стакла на општинската зграда, немаше каде и мораше нешто да направи. Значи, предвремено ќе ве замолам за трпение и за разбирање. Нема да ви одземам многу време, но имам сериозна обврска од граѓаните на Битола, неколку прашања. Јавно, од овде, да ги поставам на Петровска, бидејќи ниту тие граѓаните, а еве и јас за жал, немам шанса да и се обратам директно и да ја прашам некои работи. Инаку, исто како претходните двајца колеги, кои што изразија сомнеш дека нешто ќе можеме да сториме со денешната одлука во однос на подобрувањето на состојбата со загадениот воздух, и јас имам огромен сомнеш, бидејќи сега, кога последиците ги чувствуваме најсилно, не сум сигурна дека нешто можеме да сториме, ако поминати 2 години на комплетно бездејство. Сакам само да ми биде дозволено да почнам со ред. Ви реков, нема да ви одземам многу време, а граѓаните заслужуваат да ги добијат своите одговори, бидејќи оваа градоначалничка стана градоначалник со најсилна нивна поддршка. И за жал, сум кажала неколку пати,
Сега ќе повторам, градоначалничката избрана со најголем број гласови, за жал, ќе остане во историјата на Битола како најнеспособен градоначалник што Битола некогаш го имала. Потврда за тоа се сите изјави и револт на граѓаните, потврда за тоа, за жал, се и сите наши дискусии од оваа говорница. Ви реков, ќе ве замолам за внимание. Ама еве, сепак сакам да ви излезам во пресред. Нема да ви пуштам видео од градоначалничката, туку некако ќе се опитам да ви ги прераскажам, иако беа многу полезни. Ајде да го искористам времето, ќе си го земам телефонот, па ќе ги пуштам. Проблемот за битолчани е приоритетен во текот на цела година и ќе потрошите малку од вашето време и внимание. Молам сега, значи зборуваме за Ама за воздухот зборува. Ама вие имате сега збор, нема телефонот, нема YouTube. Ако сите пуштаме YouTube и она што се зборувало, Од најзагадените градови во Европа. Така е. Во ред, председателе. тоа го признаваме. Во ред, значи, Да. ако сама на крајот не се представеше од ова видео, на кое се надевам одлично се сеќавате сите, сега да го гледа нема да се препознае што зборува. Сигурна сум во тоа. Бидејќи се што зборуваше тогаш, важеше само за тој момент. Сега има се заборавено. И ако не речеше на крајот, јас сум Наташа Петровска, гласајте за број 19, сега нема да знае дека е таа повтор. Нема сама да се препознае. Следната работа, слушнавте сите дека вели е најзагадениот град во Европа. Прашањето, кое што сакам да и го поставам во името на граѓаните, е: сакам да ми го лоцира напредогот во загаденоста и јавно да соопшти дали сега напреднавме и се бориме во друга повисока конкуренција наместо европска, па сега напредуваме во загаденоста во светски рамки. Тоа сепак ќе да е нејзина заслуга. Во интервјуто што предизборно го даваше како кандидатка за градоначалничка рече: јас сум свесна дека не може преку ноќ да се реши загадувањето на воздухот. Тоа да се направи преку ноќ. И во тој контекст, ова моето прашање е: дали Наташа Петровска, како Шехерезада, овие 2 години ги направи ноќ за Битола и не успеа да го реши проблемот со загадениот воздух во градот. Дека ништо не прави и ништо не работи, ќе ги зборуваат и бројките. Значи, потрошени се во 2017-та 5 милиони и 600 хиляди денари за субвенции на вечки на белети. Во 2018-та 2,5 милиони денари за субвенции и 28 милиони од средствата за фосилни горива, за изградба на горива за атмосферска и фекална канализација, а во истото интервју кое ви го споменав,
дава потом изјава во која вели дека таа нема да дозволи такво ненаменско трошење на парите кои ги добива општината од средствата за фосилни горива. Тоа е дискутабилно во однос на вистинитоста и практичноста, но не го акцентирам тоа во насока да развијам дискусија колку е тоа потребно или не и дали е практично воопшто, туку само да ја потврдам нејзината неконзистентност и нејзината различност. Прво, од изјавите овде се гледаат најмалку две различни Наташи, а од онаа која 2 години ретко ја гледам, уште поретко ја слушам, освен во ретки моменти лошо напишана поезија, што имам прилика да ја прочитам на нејзиниот личен фејсбук профил, и да слушнам некоја збунета изјава за некакви честички на доброто, која повеќе наликува на мантра, а никако на сериозна изјава на сериозна градоначалничка. Значи, ниту граѓаните, ниту јас не можеме да заклучиме дефинитивно за колку личности и за колку Наташи на број се работи. Лицемерно, неспособно, збунето, неодговорно, многу несериозно. 2 години ништо Наташа Петровска не направи за загадениот воздух. 2 години апсолутно ги помина во бездејство. 2 години буквално ништо не сработи. Имаше готов проект за пресвителната станица. 2 години не беше способна да го финализира. Велосипедски патеки нема. Нема нови, зелени, облагородени површини. Ѓубрето не сте во состојба да го соберите, градот депонија го направивте, а не нешто друго да правите. Ајде на темата, ајде ме молам. Дава се се мерки за загадувањето на воздухот, на кои вие некогаш се позовавте и ги ветувавте пред граѓаните. Председателе, вие стоевте до кандидатката за градоначалник Наташа Петровска. И овие програми ги предлагате на Совет. Друг е вашиот проблем, што и програмите кои сами си ги предлагате не можете да ги реализирате. Топлификацијата со партиските трети ја укинавте. Собраганиот режим не го решивте, а ветувавте. А за газификацијата, вашето најголемо достигнување е се уште нула реализација. Ова е срамота и срамота е Наташа Петровска да е толку лицемерна кон граѓаните кои ја гласаа и денес на овој начин вака да закажува седница. Денес, оваа седница, знаете само како може да им биде од полза на граѓаните и на Битола? Само ако Наташа Петровска конечно или една од различните, од неколкуте Наташи, која било од нив, поднесе оставка. Нема друг спас. Верувајте ми, ниту за нас, ниту за Наташа Петровска, ниту за Битола и за битолчани. Ви благодарам. Благодарам. Виолета Драпалска. Процедурално, ве молам председателя, во иднина, значи, било кој од нас од советниците да се придржува на дневниот ред. Ние денеска немаме на дневен ред импичмент на градоначалникот цело време сека или за било што друго. Значи, да се држиме на ова што е тема на денешниот дневен ред. Благодарам, Габриела Ниевска. Поштовани присутни, може немаше ни да стане. Оти навистина 2 години ми се чини дека за джабе збораме, ниту некој не слуша, ниту за некој допира што збораме тука. И ќе се
се надоврзам на колешката, сакате денес да се збораме за двојче? Ки се збораме, дека двојче е крив. Нема проблем. Ки се збораме, и тој така, ни идеше на седници, ни правеше некои мерки колку да не заложи и од денес, ако сакате и протести ќе направиме надвор, ќе велиме против двојче ќе протестираме, само за да не велиме дека Наташа е крив. Нема проблем. Како сакате само да излеземе и да кажеме дека е загаден. Воопшто не ми смета. Ако сакате, ќе велиме, ќе протестираме против двојче. Пред неколку дена слушнав дека протестирањето на луѓето било полно со гнев. Точно, се сложба. И јас сум полна со гнев, посебно денес дори слушам од ова говорница што се збора. Јас во ниеден момент во овие 2 години не видов дека некој сака навистина да го реши проблемот. Видов само препуквање од една и од друга и од трета и од петта страна. Апсолутно друго ништо не видов. Во 2 години ние како советници имаме поднесено 50-60 наши предлози во врска и со аерозагадување, и со животна средина, и со собрек, и со се. Ништо не е прифатено. И сега, пред некој ден, слушам дека требало рамо до рамо да се бориме. Како да се бориме рамо до рамо ко ништо не прифаќај? Како? Доробен, не ми е криво дека секој ден децата се трујат, дека ние се труеме, дека половина од нас овде со болести се. Зошто бе од ова да правиме политичка приказна? Како бе ако излезам јас, политички поени ќе сум берела, ако излезел колегата, политички поени, само вие ако ќе излезете не правите политички поени, така? Јас навистина не можам да се доизначудам, прво, не ќе да ме сватите грешно, меѓутоа можеби не сте информирани. Дали некој во овој совет знае дека во 2013 година ние имаме изгласано едногласно пилот програма за подобрување на квалитетот на воздухот во Битола. Знае некој? Се сеќавам, сигурно се сеќават и моите колеги, дека тогашниот колега Шаклевски побара да добие информација од Одделението за животна средина за ефикасноста на реализираните мерки. Од тогаш до денес, јас немам некој слушнато да го спомни овој план. Не треба да измислите топла вода. Јас истото го предложив кај колешката на Комисија за животна средина, не мора да пишеме нова програма, нека се имплементира овој план. Еве, едногласно е претходно изгласа. Јас не можам да си поверувам дека секоја седница ние овде само кажуваме кој е поголем бранител на воздухот. Мило ми е што призна колегата Валентин дека е загадено. Меѓутоа, што имаме ние од тоа признание? Што имаме ние од тоа признание дека секој ден не можеме да го пречекориме прагот на куќите? Дали знаете од кај е гневот? 3 години некој не лаже дека филтри на рек ќе плаја, претходно некој 10 години не лажеше. За сега да ни каже дека тендерот пропадна. 2 години сообраќајна студија, па за 2 години, јас не знам, луѓето на Марс ќе се качат, ние уште сообраќајна студија немаме. Бесплатен превоз. И до вчера му беше бесплатен превозот на учениците. Тој што го носи детето од градинка нема да оди со автобус. Нема, ти треба да оди во 6 сато да го однеси и во 8 сато да оди на работа. Или во 7 во Кромберг да го работи. И сега од денес ќе се лажиме дека мерки носиме. Не знам, може немаме совест, сите заедно, комплет. Јас друго образложение за ова внесување немам. И да, ќе се навратам на колегата Чулаковски. Не знам што ве спречи барем во училиштата да ги смените котлите. Не знам зошто општината тоа не го направи. Не знам зошто општината тоа не го направи како институција. И ќе сме делеле инвертери, да ви кажам нешто. Давањето на инвертери е слично на она што претходно го напаѓавме. Компјутер за секое дете. Од ова само бизнис ќе се направи. Ниту воздух ќе се исчисти, ниту
аерозагадувањето ќе се намали. Сите сте сведоци, луѓето немаат висока куповна моќ, се купуваат клими од 13 до 15.000 денари и тие ќе служат во летниот период за ладење. Ви благодарам. Поштовани присутни, не сакам да станам. Сакам да станам да зборам на оваа тема. И ќе зборам оно што мислам дека ќе зборам, нема да бидам краток, како што е обичаено клише. Затоа што сметам дека треба некои работи да се кажат, да се повторат постојано, за некој да ги разбери и за некој да ги свати. Значи, најпрво ќе се вратам малце во минатото и ќе прочитам некои работи кои сама да се подсети како биле и како се зборувале. Ми е криво што колешката Лозановска не е овде, бидејќи беше еден од главните кои ни обидуваше дека воздухот е во ред. Ако некој зборуваше за загаден воздух, негде кон крајот на 2013 година се отвори темата за загадениот воздух и од тој воздух се помара да се донесат мерки да се отстранат директните причинители на загадувачите на воздух од оваа главница. Нормално, никој не сакаше да признае дека е за воздухот загаден и добивме еден одговор да не се носат паушални оценки, да не се крајела страф и паника за добивање на политички поени и ние се грижиме за квалитетот на воздухот. Мило ми е што сега ВМРО ДПМН признава дека воздухот е загаден. Иако некој тоа го зборуваше во 2013 од позиција на опозиција и сега од позиција на власт. Година дена после тие изјави се појави едно движење кое се викаше Иницијатива за чист воздух, кое организираше неколку протести и едно од заслужните за влијанието за кревањето на свеста на воздухот. Негде во 2013 година ќе ви ја цитирам изјавата на тогаш градоначалникот дека цялата гужва непотребно се направи, јавноста е заплашувана, податоците апсолутно не се точни. Во денешно време овие изјави можат многу лесно да се проверат. И дека имаме ние најдобрата програма за подобрување на квалитетот на воздухот. Тоа беа работите кои беа кажувани во минатото и она што беше преземено од ВМРО ДПМН како власт беше во последната година субвенционирање на печките на пелети во вкупна вредност од 6 милиони денари. Никогаш повеќе и никогаш за ниедна друга работа не беа издвоени пари од општинскиот буџет. Ниту од централниот, ниту од општинскиот буџет. И тоа се факти. Голем дел од соработниците на тогашниот градоначалникот и сега актуелни раководители во ВМРО ДПМН се слика и го убедува дека тоа не е така. Ајде во ред го прифаќам дека е така. За разлика од нив, и тогаш и сега зборуваме дека воздухот во Битола е екстремно загаден, смртно загаден и фатален по здравјето на многу луѓе. А смртта не бега партија, ниту вера, ниту функција, ниту социјален статут, ниту професија. И тоа го повторуваме, барем и јас, секогаш и секаде. Оно што е нашиот заложба во овие 2 години, се обидуваме да преземеме мерки за да го намалиме загадувањето. Парите кои ги издвоивме во овие 2 години се многу поголеми од парите кои ВМРО ДПМН ги издвои во претходните 12 години. Значи, колешка да спомна, 5,6 милиони печки на пелети,
2,5 милиони субвенции за инвертери, па уште еднаш 3 милиони, па 500.000 за велосипеди и така натаму, односно 400 клима инвертери сме спонзорирали, околу 200 велосипеди и 120 печки на пелети. Оно што ќе се реализира во овој период, за жал, не соправте сила да го спомните, се 2.500 клима инвертери и не знам зашто нема да се користат и не знам зашто само ќе владат, бидејќи секој од граѓаните ќе добие околу 60.000 денари за купување на најсовремени клима инвертери. Со 60.000 денари ќе купите клима кој ќе ве лади, ќе ве грее и во ладните денови во градот. Не можам да разберам зашто таа пречка, зашто таа мерка не може да се прифати и ја омаловажувате, а се работи за инвестиција од 2,5 милиони евра директно кои ќе бидат кои ќе дојдат во градот. Дали некогаш претходната влада за заштита на човековата средина субвенционирала 2,5 милиони евра и зашто? Директно. Понатаму, свесно или несвесно, ја заборавате обиколницата, со гасоводот нормално се подсмевате, кога ќе дојде ќе речете дека беше малце порано, требаше 2 месеци или 3, меѓутоа тој ќе го ставиме на времето да покажи, а нема да бидете во право. Засилена е контролата на инспекцијските служби и тоа морам да го попадам и она го гледам и што стигнува во терен дека постојано се врши проверка на сите очаци кои сврлаат црнчат и во овие 2-3 месеци се напишани околу 20 на казни, глоби на луѓето кои закадували непримерно. И тоа се работи кои лесно може да се проверат и заедно со асистенција на Министерството за внатрешни работи, инспекторите од општината постојано влегуваат во куќите каде што мислат дека се гори друго освен дрва. Главниот проблем е зошто Петровска не е тука, зошто не дојде, зошто е. Мислам дека се уште стигнувањето на 32.000 гласа и не знам колку советници ми се чини никако не го преболивте поразот и после 2 години уште го пометите како нешто кое не требаше да се случи, ама изгледа да се случи. Да, истина е. Сега ви зборувам малце за одлуката за која денес треба да донесеме. Не можам да разберам зошто субвенционирањето на бесплатниот јавен градски превоз сметате дека нема да донесе никакви бенефити, дека тоа е ништо што треба да се случи, значи ништо не треба да се случи, одно што го слушаме. Клима инвертерите што ги субвенциониравме се лажни. Печките на пелети се лажни. 2.500 клима инвертери се лажни, бесплатниот јавен градски превоз е лажен, ама прочистувачите на воздух во градинките се добра мерка. А не ли тоа беше последица, дали не требаше да се занимава? Така? Не, сега причитам ова што го предложите. Не ли тоа беа прочистувачите само последица на нешто дека не треба да се занимаваме, дека тоа се глупостите? Тоа беше пред 6 месеци кажано, нема да се глупи, тоа се последица, дај причина да ги решаваме. Сега прочистувачи на воздух, добро, треба, не да јас дека не треба. Треба. Бесплатниот градски јавен превоз на патници предвидува бесплатен превоз во деновите кога
нивото на концентрација на PM10 во амбиенталниот воздух ќе биде над 100 микрограма на метар кубен. Ако тоа биде во утринските часови, зашто граѓаните ќе бидат информирани на веб страната на општина Битола, секојдневно во 06 наутро, во тој ден превозот за граѓаните ќе биде бесплатен. И тоа, од Грустничка населба према болница, железничка станица Шегерзада педагошка пловност железничка станица, Горно Оризари стрелиште Шегерзада, повторно Горно Оризари, Горно Оризари стрелиште ГАЗ Горовца редовнители. Значи Горно Оризари стрелиште железничка станица болница педагошка Јавор, Нови Гробиште и Горно Оризари, Буковска населба, Конградот, Долно Оризари и Симпот, Бистрица и пак во Симпот. Значи на во сите овие ќе можат да се користат бесплатниот градски превоз. Оваа одлука се носи со важност до 31.1.2020 година. После тоа, ако сметаме дека треба и во наредниот период, на крајот на јануари имаме повторна седница, на која можеме да го продолжиме рокот на важност на одлуката. Во сите овие денови до 31 јануари, кога частичките ќе бидат на 100 микрограма, односно тоа е праг на информирање според законот, ќе има бесплатен градски превоз. Предлагаме покрај оваа мерка, овој совет да донесе уште две препораки, со кои ќе му препорачаме на градоначалникот да побара од Министерството за образование дозвола во сите овие денови да се скратат часовите во основните и во средните училишта. И исто така ќе побараме од секторот за внатрешни работи да ги интензивира полициските контроли за контрола на тешки товарни возила кои се движат во центарот на градот. Тие две препораки предлагам да се усвојат на денешната седница. И уште една разлика која не прави различни како власт од претходната власт е тоа што сите овие предлози кои ги доставивте, предлагам до седницата до среда да се средни комисијата за животна средина, да ги разгледа и доколку постојат финансиски и законски можности, дел од нив да ги донесеме на наредната седница во среда 25. Тоа, значи запишав 6 предлози, еден со еден се прекопуваат, значи вкупно 5 предлози, кои би биле разгледани од Комисијата за животна средина. Во интерес на времето, тука би застанал, мислам дека ги кажам сите важни аспекти на одлуката. Дали многу ќе го ичисти воздухот или малку, не знаем. Меѓутоа должни сме да преземеме се она што можеме од финансиска гледна точка и она што нас ни го возможува законот да преземеме и да се обидиме да добиеме почист воздух. Благодарам. Прв пат дали некој ма разлож. Зоран Стојчевски. Имаме реплики на вашето... Почитувам председателя, почитувани колеги советници, чиста оправдуваница, не да особено политички војник, кој што каже на колешка, значи проблемот не е на сите. Воздухот е загаден. Бев тогаш кога спомнувате тие минати времења во опозиција и ние сме протестирале, сега протестирате вие.
Ние тогаш кажувавме на овој совет овде дека треба да се преземат мерки, некој не ме слушаше, сега вие го кажувате исто. Че сакам да бидам конструктивен. Луѓе, дај да не се напаѓаме кој е поголем, кој е посал, кошката или јајцето. Проблеми имаме во Битола и точка. Проблемот се влече повеќе години и точка. Една работа што сакам да ја кажам и ќе завршам, толку сакам само кратко да бидам. Значи денес иницијативата е поднесува градоначалникот на општина Битола Наташа Петровска. Се што е поднесена иницијатива, се што е даден предлог е добре дојде. Значи да не критикувате ниту за инвентарите, ниту ние да критикуваме за печките на пелети, ниту за изработката на пречистителна станиција и така натаму и така натаму. Се што е во интерес на граѓаните треба сите да го прифатиме и да го реализираме. Значи, сите треба да видиме Наташа Петровска, да подкренеме иницијатива, да ги кажеме нашите идеи и да ги реализираме. Што сакам да кажам? Не да чекаме на крајот на годината, за да се препугуваме овде и да не гледа јавноста дека нешто правиме или не правиме. Туку веднаш по нова година, дајте да ги предложиме тие мерки. И не да велиме дека вие не ги реализиравте. Или ние да речеме дека вие не ги реализиравте. Реално остварливи проекти. Реално остварливи мерки и реално остварливи предлози. Значи не може ние да предложиме дека ќе ставиме огромни вентилатори кои дуват воздух. Не може. Значи можностите на општина Битола тие што имаме и тоа што можеме да направиме. Реално. Почитувани колеги, некој од вас бе во минатиот состав, јас бе во минатиот состав, денес сум во новиот состав и затоа треба добро да се сеќаваме. Значи сите знаеме колкава е можноста на општина Битола, сите знаеме како ни изгледа градот, сите знаеме колку време е потребно да се реализира одредена мерка, од сите тие што ги реализираме, што ги предлагаме. Значи споменавте дека се преку ноќ не се прави, да и преку ден не се прави. Меѓутоа, зошто тоа реално не го гледате? Или сега треба да совериме политички поени, па чекај, не е поќе Владимир Талес, и сега ќе видиме Наташа Петровска, утре ќе види Петко Петковски, ќе викаме по него. Не само да викаме, туку да нешто да направиме. Реално да направиме. Доколку имаме можности. Што го предлагам? Еве, јас сум дел од власта, така, меѓутоа луѓе, можностите кои мисли? Не само да кажуваме овде ќе излеземе пред граѓаните да добиеме политички поени и да речеме дека Наташа ништо не прави. Е што може Наташа да направи? Ние треба да направиме нешто. Сите ние, од и ние крајаме 2% од тоа што е реално, тоа што можеме да го ствариме. Имаме време за дебата, ви кажа председател, предложете до следа што можеме да реализираме, нешто ако можеме да предложиме во интерес на сите наши, меѓутоа реално остварливи. Не само да излеземе на говорност да говораме точка на дневен ред и да кажеме дека ние предложивме дека треба да усмериме којто да реката драго. Изводливо или неизводливо? Тоа сакам да ви кажам. Значи затоа на крајот пак ќе завршам со тоа што почнав. Не излезов на говорница за политички поени, туку излезов да ги решиме проблемите на граѓаните. Благодарам. Сите повтор пат се имате студент, ајде Тошевски. Ви благодарам. Дури кога човек сака да е конструктивен, сака да е смирен, сака да е сталожен, бидејќи навистина нема што многу да се дискутира по иницијативата, јас на моето прво излегување на говорница сакав да ви обрнам внимание, тоест вие да обрнете повеќе внимание на предлозите кои што ние ги даваме. Меѓутоа очигледно не знам од кои причини си земате за право да дискутирате за се друго и повторно да наметнете перцепција во јавноста дека сите се криви. Ама буквално сите се криви, само вие не сте криви и некој вас сосила ве дојсе на власт, вие за да се мачите. Сега тоа е најновото алиби, гледам некој време наназад, значи вие сте единствениот феномен на власт во Европа и во светот, можеби не знам, единствениот феномен сте. Вие сте тие кои ги критикувате институциите со кои што вие раководите. Вие го критикувате системот со кој што вие раководите. Абсурд, значи нема, не знам дали има друг таков пример некаде во свет. Зборувате председателе за криво би било што Талевски постапил на еден или на друг начин. Денес треба да ви е криво што Петровска не е тук. Треба најмногу за тоа да ви е криво што Петровска не е тук. Таа со која што рамо до рамо седете. 6 милиони денари били издвоени. Да, беа издвоени. Првата ваша година, од толку големи борци што бевте, само 2,5 милиони денари издвоивте за субвенција.
Вие први сте биле што сте зборувале за воздух. Ама да, први бевте. Ама кажете зошто први зборувавте за воздух? Затоа што ви се виде тема каде што можете да поентирате. Она што го зборував претходно. Класична злоупотреба на чувствата на граѓаните, на маката на луѓе. Класична злоупотреба. Дојдовте на власт, точно. Точно. Вие сте се обидували. Еве субвенции сте давале. Ама сега човек го провоцирате да ви каже она што никогаш може би не би помислил да каже. Па да, извајте ги списоците, еднаш да видиме колку имате тука роднини, пријатели, што се случуваше при аплицирањето на субвенциите, како иде луѓе во 9, во 10, во 11 часот, па архивско бројче со 100 кусуро да земат. Дај, ајде, бидете отворени, ако сакате до толку да сме отворени, барем ајде, за секе зборува. Клима инвертери. 8 месец. Првиот момент кога вие ги ветите клима инвертерите, 8 месец. И сега цело време е вертувате темата. Во неможност на нешто друго. Клима инвертери. 8 месец август беше. И сега пак некако се одолговлекува работата. Се некои процедури тука треба вие некои финеси да ги доработите, оти сте многу темелни, аналитични. И сега се некои финеси треба да доработите, за пак некако исплатата за тие клима инвертери, ремонтирањето или аплицирањето, се некако да види во функција на изборите. Срамота е. Класичен подкуп на гласачите. Класичен подкуп. Никој не вели дека клима инвертерите се лоша работа. Меѓутоа, суштински не е решавање на проблемот со амбиенталниот воздух. Зборуваме за клучни проекти, суштински проекти. Петровска го говореше тоа. Гасификација, топлификација, прочистителна станица. Клима инвертерите, да, може да пегламе финеси, некои финеси да испегламе некои ситни нешта. Црнчат, инспекторите ловеле црнчат. Па нека почнат од општина Битола, нека ловат црнчат што го зградата на општина Битола што го емитува во животната средина црнчат и пиемте частичките и после тоа на сите институции, на сите објекти во кои се сместени институции, во кои што функционираат институции на централна и локална власт. Пак репресивни мерки, врз кого? Врз граѓаните. Тие се криви. Сега граѓаните се криви. Како тие немале доволно свест, како немале доволно култура на живење. Сега тие се криви. Зошто тоа не го зборувавте во предизборијата? Зошто тоа не го зборувате? Или ако сметате дека вистина таму е вината, тогаш дај да видиме мерки, сет мерки за промене на менталитетот, на културата на живење, на начинот на функционирање. И тоа не го прави. Прочистувачите. Исто како и клима инвертерите. И многу бев тука јасен на оваа говорница. Да, ги предлагаме прочистувачите како итно нешто што сега. Имавте средношколски протести закажани. Средношколски протести имавте закажани и јаве и за таа работа ќе видиме сега отворени. За таа работа, значи вие упорно сакате лице човек да ви каже работа. На кој начин успеавте да го гушите средношколскиот протест? На кој начин, ајде бидете искрени? Дали се јавувавте кај деца? Дали се јавувавте кај родители на дечина што сакаат да протестираат? Дури излезе на пресконференција социјалдемократската младина од Битолскиот оград да каже како со протестирање не се решавало ништо. Абсурд, истите вие кои што до вчера формирате средношколски пленуми, студентски пленуми. Срамота. Сега зборуваме на крајот пак за некое минато време. Да, во тоа минато време, сакали ли не да признаете, 28 милиони евро, прочистителна станица. Кајва се причината? Вие сте директно виновни и одговорни што на 1.1.2020 требаше да започне со работа прочистителната станица. Вие сте виновни. Никој друг не е виновен за таа работа. Топлификацијата. Вие до последно се колебаме. Дали гасификација, дали топлификација, па зашто ќе се употребува гасификацијата, па зашто топлификацијата, и уште до крај не ви се до крај јасно. Немате до крај јасно изцртана цел.
Што ќе правите во тој? Рек Битола, цело време слушаме како интегрирана дозвола, па ќе се отпочи со спроведување на оперативниот план од кога ќе се добие интегрираната дозвола. Еве во декември месец. И сега наеднаш сега зборувате дека најнапред треба да се направи добра процента, длабинска анализа, да се види кој ќе биде векот на рек Битола, а повторно алиби политика. Значи за се имате оправдување. За се имате оправдување. Па откога ќе се види кој ќе биде животниот век на рек Битола, а тогаш ќе размислувате за понатамошни инвестиции во рек Битола. А 3 години власт. 2,5 е централна власт. Така да, јас кажам, во духот на конструктивноста нема реков да говорам, не сакам да се напаѓам, не сакам политички маркетинг на оваа тема да правам како што вие правите во еден изминат период, меѓутоа самите вие повикувате на такво нешто. Многу јасен и гласен. Континуирано субвенционирање на јавниот превоз. Значи, континуирано субвенционирање на јавниот превоз во пиковите на сообраќај. И зима, и лето е потребно. Ако имаме по Битола мобилни мониторинг станици, да видите дека во близина на прометните сообраќајници и во текот на летото го имаме таму каде што сите се движат. И во текот на летото имаме покачени пикови. И го имаме тој сообраќајник. И реков сет на мерки, да се размисли подитно за сет на мерки, кои што ќе доведат до намалување на бројот на патнички моторни возила кои што транзитираат низ централно градско подрачје. И човек ви говори од оваа говорница дека да, целосно ќе ја поддржиме било која радикална мерка во таа насока. Меѓутоа да издржаме. Да не биде како ова сега. Ова сега вие буквално гасните некои политички пожари. Се обидувате да го изгасните. За прочистувачите мислам дека бе јасен. И повторно ќе кажам, тоа е сега некоја санација на вашето неработење, на штетата што сега води 2,5-3 години назад е благодарение на вас. И набавката на маски. Не гледам да има проблем. Не гледам да има никаков проблем. Колку и вака смешно да звучи. Меѓутоа, секојдневната комуникација со граѓаните, еве тоа ми го зборуват. Тие што имат пари, им купиле на деца. Тие што немат пари, им купиле на деца. Барем тие најмладите категории на граѓани, колку толку да добијат некоја заштита. Да добијат некоја заштита. И не се сложам со тоа дека треба да бидат разгледани сите овие мерки, предлози кои што дојдеа од советниците на некоја наредна или понаредна седмица. Оти со одложувањето од таа понаредна седмица стигнавме 2 години да оставаме некои работи за понаредна седмица. Не знам зашто има проблем сега. Сега, буквално сега ќе направиме пауза, ќе ги повикаме лицата кои што се задолжени од општина Битола за оваа работа. Буџетот секако не е изгласан. Да видим уште одма што можеме да направиме на тема. Не знам зашто има причина за наредна. Се некако за некоја понаредна седмица. Колку и да сака човек да ви помогне, вие како да не го сакате, да не го сакате се. И на крајот на денот, ама воопшто не е важно, дали некој ќе се овери политички поен на тема. Треба од оваа говорница на друга работа ја кажа, ама изгледа за тоа не ме слушате. Значи ние активно треба да работиме. И власт, и опозиција, и СДСМ, и ВМРО-ДПМН, еве тука имаме независни советници. Да работиме на враќање на доверба во институциите кои што вие ги рушите. Ви благодарам. Пак истото. 2 години откако сум тука, првото нешто кога влегов во Советот беше најмногу ветување од вас од власта дека ќе се работуваме на тема загаден воздух во Битола дека ќе го решиме проблемот. Да не ве спомнувам по име, многу од вас ја спомнавте председател иницијативата за чист воздух,
изгледа имате заборавено дека јас бев еден од организаторите на протестите за чист воздух и јасно ще поднес иницијативата тогаш во Советот, за која што вие зборувавте дека таа е граѓанска, дека треба да се гласа, дека треба да се послуша зборот на граѓаните. Еве јас сум повторно представник од граѓаните, пошто не сум од политичка партија. Истото што го кажував во 2014 година, истото го кажувам и сега, само гледам дека сега ви смета. На тогашните протести во 2014 година, кога јас ги водев напред, голем дел од вас, идеја по мене, ме поддржува во тоа што го правев, споделува мои статуси, мои мисли за загадениот воздух и заедно со мене се боревме против тогашниот режим, кој што ни велеше да дуваме за да го изчистиме воздух. Од 2014 до денес, еве 5 години, јас стојам се уште на истиот став. Се уште ништо не сум променил во моите размислувања и се уште ќе се борам и понатаму за чист воздух во Битола. Разликата е што тогаш ме поддржувавте, а сега тоа што исто договарам заедно, сега е лошо, сега не чини. Тогашните протести кои ги правевме, тогаш беше окей да фрламе јајца на општината и подоцна да фрламе боја на општината, да ја боеме општината, па може би некој камен да летни на општината. Сега ви смета. Сега сте вознемирени заради тоа што се случва. Заборавте како дојдовте на власт, изгледа, така? Заборавте кој ви ги полнеше првите балуни со боја. Заборавте кој ви ги водеше првите протести на шарената револуција овде во Битола. Многу работи заборавите. Јас не зборам против вас. Зборам против вашето неработење и неспособноста на дел од вас. Знам дека и многу од вас сега во моментот се согласуваат со мене. Само знам дека партијата ви наметнува такви ставови и мислења што вие не можете да одите против партијата пошто сте зависни. Партиски сте зависни. Не можете да се спротивставите на вашето раководство. Тука е проблемот. Да бевме сите овде независни, како што сте свесни за газаденоста на воздухот. Ке излезевме заеднички, како што вели колегата, ама ќе се спротивставевме и на централната власт на таа во Скопје. Ке се спротивставевме како битолчани. Не овде да си ги вадиме очите. 12 години се пукавте, вие сте криви, тие се криви, вие сте криви. Пошто тие беа криви, сега сте ви од оваа страна. Вие дојдовте на власт најмногу поради загадувањето на воздухот и дошо ветувавте дека ќе го решите проблемот за загадувањето. Барем во Битола. За другите градови не ме интересира. Кажете ми што е подобрено од кога дојдовте на власт до денес? Што велат бројките? Дали е подобрено загадувањето? Председател ги спомнувате цело време инвертерите. Кажете ми колку процентуално аерозагадувањето во Битола е намалено од кога ги поделивте инвертерите и парите? Колку е намалено од кога поделивте точаци? Колку процентуално ќе се намали загадувањето со субвенционирањето на градскиот превоз во Битола? Дали вие, пошто сте за субвенциите, дали вие ќе го оставите возилото и ќе се возите со градски превоз? Кажете ми од вас почнете. Еве лично вас ќе ве повикам. Дали попладне кој ќе одите да ги земате децата од дополнителна настава таму на англиски кај што се, дали ќе одите повторно со автобус или ќе одите со автомобил? Па и во најзагадените денови. Прочистувачи, претходната година делевте во градинките и училиштата, тие беа донација, не ги обезбеди општината, обезбеди само неколку. Меѓутоа председателе, кога нема друг спас, кога нема друго решение, кога не можеме нешто да спречиме, мораме да го одржуваме. Така да, во моментов мислам дека прочистувачите за воздух за основните училишта и за средните училишта се многу добар предлог. Бидејќи нема друг спас, за зимава е касно. Не спасва автобускиот превоз, повторно ќе ви повторам. Друга работа. Во 6 сато наутро, општината ќе излегувала со информација за загаденоста на воздухот тој ден, па ние ќе знаеме дали ќе имало бесплатен превоз тој ден или не, па да се организираме да одиме со автобус. Глупости чисти. Прво нема општината во 6 излегува, пошто од 7 и 8 почнува работното време. Не знам кај го најдовте 6 сато, дека ќе излегува никој да не да информација за загадувањето тој ден. Шо ако загадувањето во 6 е окей, а во 12 сато тогаш се загади уште поќе. Тогаш ќе излезе со соопштение? Во 12? Или нема да важи за тој? Значи ништо не е јасно. Колега Стојчевски, тука сте, не дај Боже да бидиме како Наташа. Не ни сакаме да бидиме како Наташа, а не ни можеме стои на глада напрем, да ви кажам. Така да, не ни сакаме да бидиме како Наташа. Не ни сакаме да бидиме како Наташа, а не ни можеме стои на глада напрем. Така да, не ни сакаме да бидиме како Наташа, а не ни можеме стои на глада напрем, да ви кажам.
Председателе, пак ќе ве спомнам. На 17.10 сте гласале за мерките и иницијативата која што јас ја поднесов тогаш од 2014 година. Еве сега после 2 години и нешто, повторно ги барам истите работи од вас, сега ми гласате против. 2 години како со колешката Илиевска се обидуваме да побараме нешто, како град да се избориме, вие повторно гласате против. И сега кога скусна работата, кога почна да летат јајца на кабштината, кога почна луѓето секојдневно да постират за загадениот воздух, сега ви жежи, да, знам дека кога ќе ве сретнат луѓето низ град, ви е непријатно, сигурен сум, пошто ве прашват што правите, ништо не правите, тоа е работа. Да правите нешто, ќе дојдеше Наташа тука, очите ти ги изваеш и ќе речеш ова напред, она напред, зато не иди. Оти ништо нема направено. Зато се криви. Да направиш, ќе дојдеше тука и прва ќе викаше посите ова е направено, не е направено. Немате ништо направено. И знаете и сите овде дека и со автобускиот превоз ништо нема да се речи. Ова е во зол час, кога ве напаѓаат од сите страни, пошто нормално вие сте на власт, вие имате отговорност за граѓаните на Битола. Ова е во зол час, дајте нешто да направиме, што да направиме, не знаеме што да направиме, ајде ќе субвенционираме автобускиот превоз. Дали некој не ви кажа дека тоа нема да не спаси? Дали некој од вас не се побуни или сите мислите дека ќе ве спаси автобускиот превоз? Еве ве прашувам, најотворено. Дали мислите дека автобускиот превоз, сакате поеден ќе ве прозива? Кажете ми дали мислите дека автобускиот превоз бесплатниот ќе не спаси од разградувањето во Битола ОС? И сега ќе гласате за, да, нормално, и така ви рекли од партијата. Тоа е проблем. А знам дека многу од вас не се согласат. И сами знаете дека не е точно. И ќе го гласате за од партијата пред себе. Благодарам. Реплика. Спомнате. Спомната спомената значи се. Почитам колега, само да извратам, не треба да види колегата со Петровска, значи не ве натера да носите фустан. Прво, второ, тоа што не знаете да стоите на глава и тоа е хендикеп. Значи, ако човек знае вежба, тоа е добро. Што го подршам? Што сакам да кажам нешто друго? Се сложувам со дел вашата дискусија. Меѓутоа, дали нешто е подобро од ништо? Значи се критикуваме, не чини ова, не чини ова, не чини ова, абе се што, како може се да не чини? Значи ако добавме за инвертери, не чини. Споменав во минатиот говор. Значи се деле зашто зборува. Кажа дека печките на пелети беа во претходната власт субвенционирани. И тоа е добро. Инвертери, и тоа е добро. Со превозот. Значи се што нешто ќе направиме во интерес е добро. Вие сето тоа го критикувате. Значи подобро нешто да правиме, ако ништо да не правиме. Ако ништо не правиме, оти ништо не правиме. Ако нешто правиме, оти тоа нешто што го правиме, пак не ви одговара вас. Па кажете што треба да направиме. Колка ни се можностите тоа да го реализираме и да го направиме. Значи сетете се. Има тука и во претходниот состав спомена во претходното излагање, значи сетете се луѓе. Како изгледаше буџетот на општина Битола во тие години? Колку пари му оставивте на Наташа Петровска што ја расчерачивте дека ништо не работи? Колку пари, колка ли беа врачовите? Како изгледа училиштата? Епа, село негде тргнува, затоа не може да се направи. Треба да имаш пари да купиш копии, да ги мениш парната во училишта и така натаму и така натаму. Значи за се е потребно. Затоа во претходното излагање многу добро кажав и сакав да бидам краток. Колкави ни се важностите, во рамките на можностите да ги реализираме работите кои што ги имаме замислено или ќе ни дојдат и како идеја за да реализираме. Ние не можеме, тука е и свеста на гајаните, на сите нас, и вас, и нас, и на сите граѓани на Битола. Значи можеме да критикуваме. Јас не излизам на говорница да збирам политички поени или утре ќе бидам пратен. Значи не, зборуваме реално. Го имате таму Бруклин или како го викаат оној црниот рид. Што со нив, почитан колега? Што направиме? Да ги затвориме сите? Да почнеме некого да го тепаме таму? Затоа што во 5-6 сатот падат огнови? Колку инспектори треба да трчат по нив? Чи свеста на луѓето? И наша, и нивна, и така натаму. Значи, реалноста во Битола е, знаеме тоа. Значи, не само да се критикуваме, да си ги вадим очите, точно нешто го рекол да не си ги вадим очите. Меѓутоа, дайте да бидеме малку конструктивни. Ако сакаме нешто да правиме во интерес на граѓаните, го кажа во претходната дискусија, го кажувам и сега. Благодарам.
Сега јас. Чолаковски ред. Колега Стежевски, не се разбрах. Не велиме дека не чинат инвертерите. Инвертерите се супер. Ама знаете кога се супер? Кога ќе имаме мало загадување, па и то ше минималното да го решиме, да го средиме. Ние прво не знаеме, колега, што не загадва. Меѓу првите седници што ги имавме овде, и градоначалничката неколку пати се сликаше од со граѓански организации и вети дека ќе направи катастар на загадувачи. Ние немаме во овие 2 години катастар не направихте на загадувачи. Зошто, кажете ми? Дали то повлеква финансиски импликации? Повлеква? Катастар на загадувачи? Колку финансиски импликации повлеква? То се двајца инспектори што секојдневно ќе одат со една мерна станица и ќе мерат кој колку загадва. Тоа е то. Колку пари кошта то? Немате да ми кажете дека немало пари. Наташа се фали дека има пари во се фонде. Дека е наполнала градската каса, па потрошете за здравието на бидолчани дека банка. И доста веќе со тоа ВМРО. Завршивме со нив. 2 години сте на власт, то кога ќе ги спомнувате нив. Заврши приказната со нив. Зато сте сега вие на власт. Зато ве гласавме да ми си суши раката што гласав за Наташа. 2 години не најдовте за згодно да направите катастар на загадувачи. То не повлеква финансиски импликации. Немат ефект овие субвенцирањето на инвертерите. Никаков ефект. Џабе садите едно цвеќе во шума која што гори. То цвеќето нема да го прочисти воздухот во шумата, бидете сигурни. Не верувам дека не е добро, да, добро е. И лјадници инвертери не спасат во Битола. И го спомнавте Бруклин. Не е Бруклин, Бруклин е друго. За Бајек, предпоставам дека мислете. Колега Вака, ако важат одредени закони за мене и за вас овде во градот, ќе важат за сите подеднакво. И ако треба, ќе се обезбедите 10, 15, 20 инспектори. Јас ќе ве подсетам на една приказна од лани, кога горе, таму во Бруклин што го викате, беа запалени еден куп 3-40 гуми. И јас сејав на телефон, прво пожарна, се представив кој сум и кажав дека таму горат гуми и дека цел чат слегува кон Битола. Од пожарна ми рекоа, дечко, јас таму не се качвам да гаснам, ако сакат nek изгорат. Зошто молам? Па ќе не нападнат, ќе не ова, ќе не она. Добро, момент, сега е полиција, ги извести финив дека пожарната не ги дојде да гасни, а чао дојде до Битола, дали ќе може полициска придужба. Истото ми го одговори полиција. Таму тоа е гето, ние таму не ојме, што сакат нека прават. Како што сакат? Ај, ако земе сите да правиме онде што сакам, вие правите што сакате? Не. Првиот проблем кој ќе направите некој проблем, ќе ја ретни некој казна. Отвари сега сте на власт, ќе вадите врски. За другите обичните граѓани важат некои закони. За Бруклин, што го велите, не важат закон. Епа, не може колега да не важат. Ако тие горат гуми таму и пластики, тогаш ајде да почнеме сите да гориме гуми и пластики подобро. Законите ќе важат за сите. Кога ќе важат законите, тогаш ќе имаме ред овде и ќе се врати вербата во институциите што викате. А до тогаш е безредие и хаос. И така и ќе остане. И мислам дека треба да почнеме уште од сега, за наредната година да имаме почист. Ви кажав како. Дрво за огрев сертифицирано, ама од јули уште да му ги донесите на луѓето. Не во декември, за декември. Еколошки системи за грејење за јавните институции. Инвертери не ги има пак од општината, да. Пошумување. И еден куп други мерки кои што претходно сме ги предложили, ако сте ги гласале против. Сега, колеги, е касно и уште еднаш ќе ви кажам дека наредниот пат, кога последователно Битола ќе биде загадена 3-4 дена, да, ќе ви се случи народ. Исто како што се случи на Груевски, и вас ќе ви се случи исто, ќе ви се случи народ. Оти ви е касно многу за да се справите со разумувањето. Немојте да плачете после и да кукате и да пишете по фејсбуци дека било безобразно, тоа што се фрлало јајца на општината и дека сме биле хулигани или не знам што.
Вие бевте хулигани со боја што прелавте во општината, а сега ние не сме хулигани од филмами со јајца. Ви благодарам. Реплика. Зборуваме за ред поредок. Значи се сложувам, треба да има инспектори кои што ќе ги гонат тие таму. Ама не плачам на поварница. Значи ако нешто свесно го правам, тоа ќе ќе одговара. Значи законите на оваа држава треба да важат за сите. Дали тој протест што вие го организиравте, на кој што ве слушам 15 на минути говорите како се го организирале и така натаму, беше во ред или беше безредие? Велите, на безредието треба да му се клаи крај. Ако вашиот протест беше безредие, зошто вие да не ги почитувате законите на оваа држава? Што? Вие велите дека тие таму во Бруклин треба да почитуваат законите. Во ред се сложно, јас тоа го кажа. Треба да има ред и поредок, ама треба ред и поредок да има и тука, и пред општина, и пред сатот, и пред домот на културата, и во домот на културата, и во општината, и така натаму. Секој за себе својата поставка треба да се одговара. Ние да да плачиме дека некој друг не е крив, дека законите се селективни. Значи не, јас бев во шарјата револуција, ама не влез ниту боја, не влез ниту камен, ниту скршив нешто. Да, бев, јавно кажувам. И ако бев, и ако фрлев, јас ќе излезем со често срце речем, ќе се одговарам за тоа што е нафарбав општината. Ќе се одговарам за тоа што го скршив џамот во офицерски пример. Како што се одговараше премиерот на Република Македонија, си плати казна. И сега, секој што направил и што се огрешил во државата, нека си плати. Дали бил Иван Чолаковски, Зоран Стојчевски, Иванчо и така натаму. Кој сака нека? Нема да плачите овде. Ако нешто организирате го достоинствено. Направете го како што треба. Не наредниот ден сите ни се криви и не функционира системот. Значи немаше да за наговорница почитувам колега, меѓутоа кажувате за почитување на законите. Сум да се почитуваат законите, да. Сум за она што го предлагате вие дека треба да има Битола чист воздух. Навистина треба да има. Навистина е загаден воздух. Меѓутоа не да критикувате све дека дали ќе дадат резултати милиардерите, дали ќе дадат резултати точаците, дали ќе дадат резултати климите, дали ќе дадат резултати филтрите на река, дали ќе дадат резултати од пебелувањето во речето кое што се сега покрива, што не го правеа 12 години минатата власт. Затоа зборуваме за едно минато време кое што не чинеше, кое што заедно го пушете, почитувам колега. Тоа време, значи пустош беше во институциите, пустош беше и во општината, пустош беше и во парите, и во буџетите, и така натаму, и така натаму. За се треба пари за нешто да се направи. И на крај ќе завршам со една мисла која што ја кажав на претходна седмица. Многу е лесно да чува една клечка кибрид да фрлим овој кој направи пепел. Меѓутоа да го изградиш, треба многу. За тој пепел ние што го најдовме, сега треба да вадиме жешки костени. Не се прави културата. Јас сваќам, јас сакам, дај Боже утре, сега веднаш ќе ичите во Битола Лозова. Дај Боже сите битолчани да задоволни. И ние, бидејќи сме ние дел од овој град. И ние тука живееме, нашите семејства, нашите фамилии. Нас мисли дека ни е сеедно, не ни е сеедно. Меѓутоа дајте да направиме нешто. И тоа што го правиме, и тоа не сака да го правиме. А не можеме да ја сватиме. Благодарам. Чолаковски. Колега, сака да разбораме за кршење на закони. Вие моментално кршите еден од најважните човекови права загарантирани со Устав. Правото на чист воздух на сите граѓани на Битола, за кое што кога дојдовте на власт презедовте опрска дека ќе се грижите за тоа. Хајде сега вие да одговарате за тоа што не се грижите за здравјето на граѓаните на општина Битола. Кога веќе зборуваме за права. Зошто во предизборието ветувавте некои работи за кои што не бевте сигурни дека ќе ги исполните? За да дојдете на власт, нормално. Прво нешто кое што ќе правеше градоначалничката ќе го регулираше сообраќајот во градот. Уште чекаме. Чекаме ние. 27-28 години чекаме. Само чекаме нешто да се случи. Најбитен беше воздухот и здравјето на битолчани. Ние еве видовме колку не устои да дојде овде, да разговара со нас за воздухот. Комплексен проблем, бара комплексни решенија.
Ние немаме седнато да направиме умовето овде. Немавме комисија за животна средина 10 месеци одржавме. Одржавме сега пред еден месец, пред да почне грејна сезона. Така е, колега Стојчевски, се согласувате? Да? Зошто во јули не одржавме? Зошто по совреме не ги средивме работите? Зошто сега се натегаме, а не можеме ништо да направиме? Признајте си, речете, немаме решение. Не знаеме како да се справиме. Имаме проблем, да, признавате сите дека имаме огромен проблем со разгледувањето. Ама признајте и дека сте без идеја како да го решите. Ветувавте дека ќе го решите, еве сега признајте дека не знаете како да го решите. Немате идеја. Кога вие, колега, немате идеја, да повикаме експерти да го решат проблемот. Не може овака плеќи. Секој дневно надвор сега ќе види, почнувајќи од претходната недела, секој ден ќе биде загаден. И нема да се намали. Господа ни напомоши. Упорно изчекав да кажам неколку реченици во насока на реакција на оно што го зборуваше председателот на Совет, колегата Груевски. И морам да ви кажам дека на почетокот можам само кон неговото обраќање, кон начинот и стилот на кој што го стори тоа, да бидам само сочувствителна во моментов, бидејќи да сте председател на Совет и неколку мандати назад советник, во деновите кога Битола ги живее најсилните загадувања на воздухот и навистина се соочува со огромен проблем, со огромен реолт, со полно право од граѓаните, вие да одберете да зборувате за минатото, јас ви реков дека се чувствувам со таквата одлука и со позицијата во која што се наоѓа, бидејќи тоа е директно признание дека апсолутно е немоќен да направи ништо со што би ја натерал, би ја поттикнал, би ја принудил нешто да преземе градоначалничката Петровска. Во однос на проблемот и сосема го разбирам таквиот негов став и начинот на кој што одбра од овде да ни се обрати, зборувајќи за минатото. Значи, еднаш треба да се остави минатото, значи, зна голем проблем вие тоа што бевте 12 години во опозиција, но 2 години и кусор сте на власт, оставете го тоа опозиционо действување. Немојте веќе да барате виновници други за работите кои се обврска на секоја власт, за работите, проектите и случувањата кои сте ги презеле колнејќи се пред граѓаните. Вие, председателе Груевски, зборувате овде за хронологии, а и Јоан Дичич го надмиравте. Станавте, наместо советник, со најдолг советнички мандат и сега председател на Советот со неголемо искуство, вие станавте единствено најдобар хроничар на претходното владење на Владимир Талевски. Зошто си го трошите и времето и кариерата? Велите се обидуваме. И единствената доблест со која се фалите е дека ние признаваме дека е загадено. Добро бил вие. Признавате. 2 години усур ништо не направивте. Значи, многу аматерски, многу јавово, многу несигурно, многу импровизирате. Од овде сега предлагате дел од мерките кои ги предлага опозицијата да застаниме на комисија да ги разгледаме, па да ги ставиме на седница на Совет, па да ги усвоиме. Значи, како да зборуваме за идната програма за работа на Советот на општина Битола, а не за алармантна ситуација во која што се наоѓа градот
во македонскиот литературен јазик се прави идно време. Но, заради богатиот темпорален систем на македонскиот јазик, во него постои и минато идно време, какво што е вашето, времето на оваа власт. Тоа значи завршено. А колегата Стојчевски повикува на конструктивност. Значи, со оглед и на неговото искуство во Советот, во најмала рака очекувам да биде барем за нијанса посериозен. Со што да бидеме конструктивни? Нема со што. Значи, убаво ви кажа Чолаковски, наглава сите не знаеме да стоиме. И сакам да знам дали колегата Стојчевски може да стои на глава. Ви благодарам. Борче Павлевски. Ви благодарам, председателя. Како итна седница која што ја закажа предлог на началника, ја закажа председателот на Советот во што си редо, наместо да зборуваме за оно што можеме да го направиме кон подобрување на амбиенталниот воздух во зградата, ние сакаме да говориме за оно што нас се добро. Јас разбирам дека поединци Комора да помае, се ближат парламентарни избори и сега сака да се на листа, да се обезбедат како и предходно. Меѓутоа, не можеме да го говориме моментот. Ние не можеме да говориме за времето во кое што тие действувале кон загадениот воздух. Значи, целосно действувале. Настрана од тоа дали признавале или не. Вика, која мерка ја презелавме? Еве јас конкретно зборам. Во рек Битола сега се третира од пепелувањето на јагнерот. Од пепелувањето во време на ВМРО ДПМН се правеше геноцид. Директно се оставаше на одлагалиште за потоа граѓаните да го дишат. Во 45-та, кога Хитлер и фашистичка Германија уништуваше светот, до ден денес не се заборава тој геноцид и се говори за него. Ако во 12 години Ако 12 години вршевте геноцид врз граѓаните на општина Битола, геноцид ќе дојдете Фигуративно кажам, фигуративно. да се одржи, да се врши, да се остава од пепелувањето директно, нема друг збор. Првата мерка е. Процентуално, ако гледаме, значи јас коментирав претходно на социјалните мрежи, не е дека предходната ми забран, да ја коментирам јас. Мерните инструменти во тогашно време со сега се за 10% помалку. И тоа не е успех, тоа е катастрофа. Ние треба да идеме со 3-4 понапред, за да ја средиме ситуацијата што ја ставиме. Ако во долната гимназија го санираме долгот од €1.000.000, со милион евра можевме да направиме фотоволтаици. Сигурен сум во долната гимназија и таа поќе немаше да загадува. И уште останатите 2 милиони евра што беа потрошени во образованието, доколку не ги санираше проблемот на блокирани сметки, со 3 милиони евра јас сум сигурен дека амбиенталниот воздух немаше да биде чист, ама ќе беше уште подобар за разлика од претходно. Значи, општина Битола не се случува само со еден проблем. Со редници ни сака да отвориш има проблем. Гордо говорите за сообраќајот и за возилата 300.000 увезени возила со екодозвола 1. Треба да има за да се префрлат во Република Македонија. Сега е со Евро 5. Разлика од 4 стандарди. И то не е ништо. Многу е.
Јас едно мерките со кои што разговарам со моите сопатици, затоа што натре говориме како што велите вие, чудно е како критикувате од страна на власт. Не е чудно. Чудно беше во ваше време кога не можете ни помислите, не разборате. Демократија е здрава кога можеш да ја критикуваш и тие на кои припаѓаш. Става се чудно, во ред. Кога зборуваме за таа работа, беше еден мерките булеварско движење на сообраќајот, полицијата за честени контроли кон оние кои што не ги исполнуваат стандардите и така натаму. Меѓутоа тоа не е надлежност во општина Битола, меѓутоа стои во фактот и она што денес го разговараме, вие не сакате да го слушнете. Една од мерките за кои што разговараме е граначалникот да изесува до Министерството за внатрешни работи за честените контроли. Тоа е една од мерките. Зборуваме за маски. И маските да ги предложихме ќе беа најголем маркетинг. Има доктори кои што имат завршено, ево и професорот тука ќе ви каже. Најголем орган на човекот е кожата. Не со дишењето, пием частичките на облеката, што ги носиме дома облеката, после повторно се загатваме. Јас ги разбирам вашите потреби од нагласеност и лична ангажираност во време на предизбори. Имате амбиции, бидете малце коректни. Да бидеме реални за средношколските протести. Позади вас седат најголемите уништувачи на средношколците и на студентите. Тие што кршеат кутии. Тие што ја загрозуваат волјата на граѓаните на младите лица. Позади вас се во првите редови и во органите. Изборувате дека некој му гледаше од притисок. Срамота. Барем малку да имате образ кон таа работа. Во однос на секоја мерка и се согласувам, барем со колегата Чолаковски, кога ќе гасиме пожар во овој момент. Со некои мерки кои што треба подолгорочно да ги действуваат. И факт е. И не само со една мерка, ние повторно велам, треба да одиме со 3-4 напред. И малку да е, за да го стигнеме нормалното. Затоа што е оставено ненормално, абнормално во сите ситуации, во сите сегменти. Толку го задолживте системот и го нарушите на функционирање, што сега не може ништо да се делува, за да има видливи резултати зборам коле. Јас не можем и да речам, еве сега да конкретизирам дека нешто е подобрен поступок, одма ќе достави до критика. Меѓутоа, затоа што не е добар, затоа што е закаден. А треба да се менува. Ако во 10 години, по 10% или по 100 микрограми се намалат воздух или се прво се признаја на последиците кои што ги има. Првата работа во самиот живот на секој нас е, кога ќе имаш проблеми да признеш и да почнеш да решаваш. Резултатите нема да бидат видливи првата, втората, така да. На жал, најголемите мерки да потрошиме денес 10 милиони евра, ќе ги видиме после 10 години. И тоа е така. Ова што сега се вложува во образованието. Последно зборувавме за сала во основно училиште 2 милиони денари. Тие 2 милиони денари да ги искористиме наместо на руинирана спортска сала за котел на газ. Ќе беа доволни. Ама сега, ние од две злати што да одбираме побрзо. Затоа бидете коректни. Испрема граѓаните, испрема вашиот електорат. Секоја мерка, не значи и во финанси, било каков однос да носи, ќе донесе резултат. Не е одма. Факти дека во наредните 10 години ќе се случуваат своји проблеми. Патем и шарената револуција не беше само за загадение воздух. Беше за глувост, игноранцијата на криминалот и така натаму. Да не забораваме. Меѓутоа да, беше и за загадение воздух. Има многу работи за кои што треба да бидеме малце поискрени. Меѓутоа, во време на предизбори, јас знам дека ќе се зрештува говорот, ќе бидат интересни зборовите на сите говорници кои што имаат амбиции. Меѓутоа треба нешто граѓаните да бидат бенефит. Бидете малце покоректни во таа работа. Заради нас самите. Инаку, да говориме што е позитивно, што е негативно, ги имаме мерките. Кога велиме, предлогот на градоначалничката е да со Министерството за образование да предложат намалени часови.
Јас не знам што бе веќе вечер протомрла, или дес, небитно од кој. Покрај тоа да се воведе еден час едукација на децата како треба. Едукацијата е битна. Дали општината Битола тоа не може да го наметне? Може само да сугерира и Советот на општина Битола. Имаме секакви ситуации. Посадени борчи на подјавното предпријатие Комунарец дрва, наредно ден од кларната. Едукацијата е еден од мерките кои се треба да се бори. Меѓутоа, пак велам, не се насочуваме кон проблемот, туку се насочуваме на цело на што ние нас интересно за него. Благодарам. Приклучен Куловски. Благодарам, председатели, поштувани колеги советници. Да, темата аерозагазување е доста значајна за град како што е Битола и еден од на првите места по загаденост не само во Европа, туку и во светот. Но јас сега тука би ве подсетил на некои од ветувањата кои што ги дававте пред изборието и Наташа Петровска како првенец и во протестите за чист воздух и како сегашен градоначалник на општина Битола. Што тоа стоеше во програмата План за живот? Обезбедуваме чиста и здрава вода за пиење и чист воздух, зашто тие се клучни за здравје и за живот. За нас ништо не е поважно од здравјето на луѓето. Понатаму исто во тоа предизборие Наташа Петровска во присуство на генералниот секретар на владачката партија, тој ја даде ова изјава, рече: ќе обезбедиме чист воздух за дишење, чиста вода за пиење за сите наши сограѓани, затоа со здравјето на битолчани за нас е најважно. И сега денес лесно ги подценуваат овие ветувања, не им даваат толку значење, еве се трудиме, предлагаме краткорочни мерки, а долгорочно како ќе го обезбедиме чистиот воздух со кој што излеговте и делекте флаери низ граѓаните по домовите, очигледно е дека немате решение. Понатаму исто во таа предизборна кампања, Наташа Петровска истакна дека еден од клучните проекти на локалната власт во Битола ќе биде гасификацијата, со што конечно во Битола ќе исчезнат силните смогови. Знаеше дека ќе прашам и ова, најверојатно и затоа не ни дојде на денешната седница да даде одговор. Како тоа ќе исчезне? А свесна е за проблемот и знае дека гасификацијата е едно од клучните проекти решенија кои што ќе значително ќе го подобрат квалитетот на воздух во општина Битола. Што во нејзиниот план за живот за Битола стоеше во програмата? Капитални проекти, гасификација на Битола, каде што кажува дека Битола е од најзагадените градови во Македонија, доведувањето на природен газ до секој дом, институција, предпријатие ќе биде приоритет на новиот градоначалник на општина Битола. Зарем не мислите дека немаше влијание и врз одлуката на граѓаните да ја доверат довербата за да го реализира овој проект? Гасификацијата ќе помогне во намалување на разогревањето и така натаму. Битола мора да има гасификација. Целна група државни, локални, јавни и приватни предпријатија, институции, училишта, градинки, както и домаќинства. Рок за реализација 2018-2020 година. И сега опозицијата е крива, зашто Наташа Петровска ја подсеќа ново ветување, кој што во 20.000 домаќинства беше поделено во предизборието. Предизборие каде што имаше и техничка влада со представници на опозицијата, каде што јас сигурен сум дека и имало некој податок да сака некој да биде скриен, не може да биде скриен. Завршните сметки ги знае колешката се јавни, достапни, поврските преземени подредени прашања се достапни, тендерски постапки завршени, договорите јавно објавени и се пристапило кон подготовка на оваа предизборна програма, со која што излезе и вети дека ќе обезбеди чист воздух за битолчани. И таа и други
од владеачката коалиција. Почитувани колеги, од ова што ви го кажав, значи може да се извлече дека ништо не е направено. Како што и самите кажувавте, не дека ќе се трудиме, туку дека ќе обезбедиме чист воздух. Што има многу квалитативна разлика во тоа. Што е ветено, што е реализирано. И, суштински, со развојните планови на општина Битола за 2018, 19 и 20, Петровска види дека ќе потроши 135 милиони денара. И во присуство на директорот на МЕР во февруари 2018, дека 4 месеци градоначалник, во изјавата, ја имате јавна достапна изјава, каде што вели паралелно додека гасот доаѓа до Битола, јас ќе си ја спремам приватната мрежа во градот. И колку пари потроши на тоа? Цели 0 денари до овој момент. Нешто во проектна документација се приготвува, 0 денари. Доследно беше да се дојде на денешната седница, да се извини за сите овие крупни ветувања, ако не е едно од најкрупните за аерозагадувањето во Битола, и да си каже дека јас во овие години и пол ефективна работа како градоначалник не сум во можност да ја реализирам класификацијата како клучен проект да го намалам аерозагадувањето и да се поднеси оставки, нека дојде некој кој што ќе може тоа реално да го реализира. И благодарам. Благодарам, Галина Лигиевска. Кратка, бидејќи видно дека дискусијата оди во некоја друга насока. Имам неколку прашања за одлуката, а едно од најважните рековте дека ќе се дава информација врз база на PM частичките кои ќе ги дават мерните станици. Моментално во Битола работи само една мерна станица државна и ме интересира дали врз база на тие податоци ќе се дават услугите. Исто така ме интересира дали општината е во координација со Министерството за животна средина, бидејќи се случи во еден ден две различни соопштенија да стигнат до граѓаните. Првото соопштение беше од општината дека нема загадување над 100 PM10 частички во градот и дека нема потреба да се преземаат никакви било какви дополнителни мерки. За да по 2 часа излези соопштение од Министерството за животна средина каде се нагласува дека општина Битола мора да преземи дополнителни мерки. Мене стварно сакав денес да дојде некој од општина да не ги објасни овие работи, бидејќи претходно кажа колегата Груевски дека врз база на тие податоци на Сабајлек имало известување за граѓаните, за кое јас тврдам дека нема да функционира, бидејќи сите сме сведоци дека пред неколку месеци бидејќи вработениот во општината бил на одмор, 4 дена беа PM частичките повисоки, никој не го видел во општината, никој не ја видел препораката од Министерство и во општината немаше спроведено мерки. Затоа сакам да знам на кој начин ќе оди ова. Мене ми е навистина криво што овие дискусии најверојатно нема стигнат до граѓаните, нема никој ниту да не слушни. Меѓутоа, уште повеќе ме боли фактот што не стигаат ни тука меѓу нас колегите до нас. Бидејќи слушајќи го колегата Стојчевски, јас мислам дека тој дури седи тука на совет, ништо не слуша. Бидејќи ако слушаше ќе сватеше дека од јануари до сега поинаку има поднесено преку 50 предлози во врска со животна средина. Како 50? Малку се 50. И за сите тие тој има гласано против и денес ни вели ама луѓе дајте нешто предложете. Стварно мислам дека може сите да само губиме време очигледно. И ниту се слушаме, ниту уште помалку имаме надеж, па заедно нешто да сработиме. И навистина тоа најмногу ме вреѓа во моментот. Затоа, ако сметате уште да има дискусии, нека има, меѓутоа јас мислам дека е бесполезно веќе да разговараме на оваа тема, бидејќи тврдам дека општина Битола не е способна воопшто да ја спроведи оваа мерка, инаку ќе гласаме за. Не дека нема да гласаме за, меѓутоа мислам дека ниту има некој капацитет ова да го спроведи, ниту пак некој има направено било каква анализа дали ова треба да се направи во градот, ама
Подценувањето на нас како советници дека ние не сме давале предлози, не сме сакале и дека тука сме ширеле паники, дека е апсолутно невистина и навистина не е во ред да се зборува паушално. Пак ќе нагласам, ако на некој не му се седи на седница и ако неки да слуша, не знам зашто избрал да биде советник. Воопшто. Ви благодарам. Благодарам, Милан Чудашевски. Благодарам, председателе. Беше спомнат рек Битола во неколку наврати. За вие како спомнувате рек Битола и случувањата во делот на заштита на здрава животна средина. Мислам дека е доволно да ги знаете следните податоци. Првиот готов проект за касетно одлагање на пепелта се работи во периодот 98-2002 година и новата власт во 2002 го наследува тој проект за да отпочне со реализација на истиот, меѓутоа во периодот 4 години 2002-2006 никој не се држи до проектот. Во 2006 година имаме наследена ситуација и дел од депонијата се замира за откривање на земја, а паралелно во 2007 година 11 месец се поднесува барањето за добивање на дозвола за согласување со оперативниот план. Согласно оперативниот план кој треба понатаму да се, на кој што треба да се работи, се работи на проект за касетно пропедување и веќе во периодот на претходната власт има нов проект за санација на старата депонија и отворање на нова за касетно одлагање. Касетата е изработена и започнато со одлагање во истата, а со овој проект беше предвидено и набавка на градежна механизација која е потребна за реализација на истиот тој проект. 2017 или веќе 2018 имаме стопирање на постапката за набавка на систем за третирање на пепелта со адитиви и понатаму што се случува, одговорот треба вие да подадете. 2012 година има две надополнување на примарното барање за интегрирана дозвола за Брод Гнеотино и за Бодинските агренови серии. 2017 година на дополнување имаме на оперативниот план во делот на пепелта со претходно овој проект што ви го спомнав и се работи студијата во Друдис за третирање на проблемот со емисија на сулфурните оксиди и прашината од оджаците. Значи ова е вистината. Така да немојте со паушални обвинувања околу геноцидот, кој го правил, како го правил. Ова е вистината, граѓаните нека се го донесат заклучок. Значи нема потреба да се извртуваат работите така како што не се. Значи еве хронологија од 2002 година па до ден денес. А на крајот од денот, за да видим кои се реалните кои се причините за загадувањето. Значи досега во овие 2 години, бидејќи имате нула средства реализација од буџетот на темата испитување на квалитетот на амбиенталниот воздух и на водата од општина Битола, значи 0% реализација да ги имате, досега можевте да обезбедите примероци на PM честички и да ги пратите на лабораториска анализа и да се види потеклот и да се види кои се загадувачите. Многу лесно и едноставно. Само некој требаше дорого да го направи, така како што ветуваше. Ви благодарам. Некој друг дали иска да задолжи? Бидејќи никој нема разбор, преминуваме на гласање, молам да си ги заземите местата. Ајде. Ајде. Абе, ајде.
Најпрво гласаме за одлуката да субвенцира бесплатен јавен градски превоз на патници. Кој е за, молам да крене рака. Едногласно е усвоена одлуката и гласаме за двете препораки. Препораката до градоначалникот да побара од министерот за образование дозвола за стартување на часовите во основните и средните училишта, кога е зголемена концентрацијата на суспендирани честички PM10 и интензивирањето на полициските контроли за контрола за тешките товарни возила кои минуваат во центарот на градот. Кој е за, молам да крене рака. Едногласно и се усвоени препораките. Со ова завршува денешната седмица. Благодарам за слушање.